Битолските училища дължат милиони евра за сметки за струя, вода, нафта, дрва за огрев, превоз на учениците и средства за хигиена. Воедно, овие денови сме сведоци како в училищата е засилен притисокот и контролата врз наставниот кадар. Наместо плата, наставниците ги примаат државните инспекции на час. Дел од училищните материјали сами си ги купуваат, а нема ни средства за одржување на хигиената. Денес, на почетокот на грејната сезона, во повеќе основни средни училишта во Битола нема затоплување, што ќе рече локалната власт предводена од ДПМН и Талески не е во состојба да ги обезбеди основните услови за одржување на настава. Посебно загрижува тоа што никој од надлежните, нито од локалната, нито од централната власт, не превземаат никакви мерки за да се подобри состојбата во областа која представува основен столб за напредно и просперитетно општество.